Нови огнени пунктови се појавија денеска кај штипските села Пухче и Лесковица, каде штипските пожарникари деноноќно се борат огнот да го неутрализираат. Паралелно со крајни напори се спречува ширењето на пожарот кај селата Селце и Драгоево, изјави за телевизија Стар командирот на штипските пожарникари Благој Ренџов. Пухче, Лесковица, блиску кај ловното, кај браништето сме тука. Од кога се појави овие нови жаришта? Нови жаришта од вчера. Од вчера, ова е, значи, ново жариште. Како се ближи, префрла, дува ветер, префрле, запале се тле. Се тоа ваше со времето и со високите температури. А состојбата со Селци и Драгоево? Селци е сега за сега мирна, Драгоево е мирна, значи имаме луѓе таму, следат е ситуацијата и тоа е. Значи, вие останувате практично 24 часа на ден таму? 24 сме тука. Значи, следење каде имаме пристапност, гасеме, каде што немаме, чекаме поддршка од воздух.